Идејата година ја пев песната Папучар, за кој што имаме еден убав сценски настап со колегата Горјан Стојановски, кој што го глумеше нели Папучарот. Сеја Папучари не се баш во мода, нели, но како и да е, нам жените ни одговарат. Не, се шегувам, не. Јас сепак сакам повеќе однака мажи, значи кој треба да биде маш, но нормално дека треба и да се помага и да се делат работите. А ова година песната ми е се вика Комшија од Карши, кој што ја предпоставувам дека нешто игра тенис, значи целиот во бело. И сега немам за ова година статист. Некако сите се плашат да глумат, изгледа мачо мен, нали, повеќе сакаат Папучари да глумат. Но како и да е, оваа песна ќе ја дочарам, да речем, ќе ја исполнам на бината овде во Команова. И мислам дека ќе остави убав печаток. Па се надам дека во некоја прилика, каде што ќе има можност да се представат овие шегумилни песни, дека ќе ја слушнат и луѓето и публиката. И ќе биде така еден убав. Значи, овој фестивал ќе дое као мелем на душа за овие тешки времења, каде што луѓето се малко депримирани, нели, на свој начин ради ова болест, но мислам дека со овој фестивал малко ќе се оттргнеме од они црни мисли за момент и ќе направиме малко да се смееме, да се шегуваме, бидејќи фестивалот е за шегобини песни. Ова лето ми беше работно, 3 месеци, колку што дозволува условите и мерките, нели? Според сите протоколи, изработив добро, може би не најдобро како пред 2 години, бидејќи се уште, нели, некако не влеговме во шема, но се потрудив колку што можам да работам, свадби, некои приватни забави, ресторани, гостувања, концерти по градови. И за нови песни, јас имам нова песна што од лани од Охридскиот фестивал, Коки Кокиче, сега е оваа песна, исто така на Охрид фест ќе настапам за некои си 2 недели. Но мислам дека малку луѓето и не се баш заинтересирани, да речем, толку за музика, повеќе се заинтересирани за вести, што се случува, значи може би го следат оној црн билан што се вика деновиве, но како и да е, ние мора да работиме, мора да создаваме нови песни, затоа што се што има почеток, има и крај, па се надам дека ова ќе заврши и тогаш имаме нови песни и можеме да, нели, да си ги промовираме и да тече се онака по нормален тек. Me perci
za oči je gledka prava, to je vrhovno lice i atletska strava. Prasnike za oči je gledka prava, to je markantno lice i atletska strava.